Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, на Светскиот ден на демократијата истакнуваме дека референдумот е највисокиот и најмоќниот облик на непосредна демократија кој го имаат граѓаните. Тоа е моментот кога суверенот, граѓанинот, одлучува. Одлуката донесена на референдум и гласот искажан на референдум се конечни. Овој пат, нашата одлука е во кој правец ќе оди Република Македонија. По патот на просперитетната сегашност и иднина или по патот на изолацијата. Должноста да излеземе и да го искажеме својот став е повикот од идните генерации за чија што иднина треба денес да донесеме одлука. Оваа одлука е многу поголема од избор на политичките партии. Оваа одлука не е само за нас самите, туку и за генерациите по нас. Ако се вели дека светот на младите останува, тогаш одлуките да ги носиме токму за нас младите. Носиме одлука и за оние кои денес немаат право на глас, но токму тие ќе ценат и токму пред нив ќе полагаме сметка за нашиот избор денес. Затоа, да ја избереме иднината во која младите луѓе ќе бидат еднакви со нивните врсници од Европската Унија. Имаме должност да оставиме држава која ќе нуди сегашност и иднина, и тоа со одлука донесена на референдум. Таквата шанса немаме право да ја прокоцкаме. Никој друг нема да го избере нашиот пат, освен ние самите. Преголема е одговорноста за да се остане дома. Затоа, на 30 септември ве повикувам да излеземе и масовно да гласаме за нашата сегашност и иднина, за јасниот пат кој стои пред нас и на кој единствено што треба е да тргнеме и да го изодиме за нас и за генерациите по нас. Благодарам.